Чест ми е да ве поздравам како покровител на овој научен собир посветен на 80 годишнината од Холокаустот на македонските Евреи. Она што ја прави оваа конференција значајна е што се одржува во околности во кои, за жал, последниве години порастот на антисемитизмот во светот, посебно во Европа, е евидентен. Според рабинот Џонатан Сакс, антисемитизмот не е кохерентен систем на верување, туку вирус што мутира и се јавува во кризни периоди кога имуниот систем на општеството е опатнат. Појавата на антисемитизмот е вид на рано предупредување за секоја заедница. Иако започнува како омраза насочена кон Евреите, антисемитизмот никогаш не завршува само со Евреите, затоа што бргу се свртува и против другите различни и ранливи категории на луѓе. За да не се шири антисемитизмот, мора да се превенира. Тоа се прави со спротивставување на историскиот ревизионизам и чување на историската вистина за Холокаустот, преку едуцирање на младите и подигнување на свеста во јавноста. Но истовремено и со санкционирање на секој обид за негирање, минимизирање, одобрување или оправдување на Холокаустот и делата извршени од национал-социјалистичките режими, како што направивме ние со последните новелирања на Кривичниот законик, со кој го санкциониравме антисемитизмот. Меѓутоа, треба да имаме предвид дека иако резултирал со ужасни погроми, сам по себе антисемитизмот не можел да доведе до милионските жртви на Холокаустот. Почитувани, постојат два интригантни случаи на двајца нобеловци чија алма матер биле универзитетите во Вроцлав и во Хајделберг. Првиот е хемичарот Фриц Хабер, таткото на хемиското обојување, чии пронајдоци биле користени за развивање на вид на отровен гас, со кој биле убиени повеќе од 1 милион Евреи. Вториот е физичарот Филип Ленард, кој меѓу другото се залагал за така наречена ариевска наука, наука исчистена од придонесот на научниците Евреи. Тој ја отфрлал Ајнштајновата теорија на релативитетот само поради еврејското потекло на нејзиниот автор. Примерите на Хабер и Ленард зборуваат дека, прво, научните и технолошките достигнувања се вредносно неутрални. И второ, ако не е втемелено врз цврста етичка и морална база, дури и врвното образование не е имуно на злото. Холокаустот бил испланиран и спроведен во ерата на епохални научни и технолошки достигнувања, во најразвиениот дел од Европа, од страна на дотогаш најобразованата генерација. Како што вели големиот австрийски психијатар и човек кој го преживеал Холокаустот, Виктор Франкл, гасните комори на Аушвиц, Треблинка и Мајданек, во конечна смисла на зборот, не биле смислени во некое министерство во Берлин, туку на катедрите и во аулите на нихилистичките научници и филозофи. Меѓу 6 милиони Евреи, кои беа брутално убиени за време на Холокаустот, беа и 7144 македонски Евреи, кои претставуваа 98% од вкупната еврејска популација на тогашна окупирана Македонија. Целта на нацистите и на нивните фашистички сојузници не била само да се уништат Евреите, туку и да се избрише споменот за нивното постоење. За да не дозволиме жртвите да бидат и по втор пат убиени, ние мора да го зачуваме сеќавањето за нив. Ценети присутни, годинава се навршуваат и 70 години од основањето на Меморијалниот центар Јад Вашем, што во превод значи место и име. Централниот дел на Јад Вашем е салата на имињата, каде што се сместени листовите на сведоштвата, односно регистарот на околу 4,8 милиони жртви на Холокаустот. Нивните основни податоци се запишани и во импозантната инсталација Книгата на меморија, што има за цел да се сочуваат од заборав жртвите на Холокаустот. Меѓу нив се запишани и дел од македонските Евреи. Нашите институции се должни да ги спроведат во целост обврските што како држава ги преземавме на Меѓународниот форум за Холокаустот, одржан во октомври 2021 во Малме. Северна Македонија треба да го поддржи Меморијалниот центар на Холокаустот на македонските Евреи и секој истражувачки проект во напорите да се зачува споменот за нашите сограѓани Евреи кои беа убиени во логорот на смртта Треблинка. Но освен спомените за жртвите, Ние треба да се грижиме и за спомените на преживеалите и на оние кои помогнале да се спасат едни. Дозволете да ви дадам еден пример. Во Штипскиот архив е депониран документ, датиран со 10 март 1980, со наслов „Сеќавањата на Исак Сион за учеството во Народноослободителната војна во Штип и Штипско од 41 до 45 година“. Во својот запис, Исак Сион, меѓу другото, дава детално сведоштво за депортацијата на штипските Евреи од страна на бугарските окупаторски власти. Тој и самиот бил дел од колоната Евреи, кои во помали групи биле спроведувани од градскиот плоштад до железничката станица. Но во последен момент успел да се извлече од колоната и да се засомни во домот на неговиот другар и иден соборец во Нов Тучинот Фируз Назим Демир. Освен сврталиште на напредната штипска младина, домот на Фируз станал и засомниште за еден од ретките преживеани штипски Евреи, кој подоцна ќе биде и делегат на државотворниот Аслан. Внимателното исчитување на сведоштвата покажува дека Фируз спасил Евреин, а за тоа ниту барал, ниту добил материјална одштета. Затоа е дадена иницијатива за отпочнување на постапка во Јад Вашем за постхумно прогласување на Фируз Назим Демир за праведник меѓу народите. Драги пријатели, иако со денешниов научен собир се заокружува одбележувањето на 80 годишнината од Холокаустот на македонските Евреи, нашата работа допрва почнува. Уверен сум дека случајот со Фируз Демир не е единствен и дека во тогашна окупирана Македонија имало многу слични случаи на добронамерници кои спасиле Евреи, но поради низа околности не биле броени меѓу праведниците. Ова нека биде поттик за истражувачите да ги пребараат нашите, но и странските архиви, за да можеме да го дополниме списокот на луѓето кои со својата хуманост и храброст се спротивставиле на злото на Холокаустот. Воедно ни останува уште многу работа за да ги зачуваме спомените за депортираните Евреи и со тоа да ја заштитиме историската вистина од секој обид за ревизионизам. Бидејќи, како што вели една стара сефардска мудрост, „Sin memoria no hay avenir“. Без сеќавања нема.